Ова е нашето сијамско маче, кое се вика Џеси. На почетокот од ова видео ќе ја видите Џеси кога беше само еден месец стара. Сијамските мачиња се обожавани насекаде околу светот, токму поради нивните небесно сини очи и уникатно обоено крзно. Овие мачки се неверојатно убави, но и многу паметни. За нив се вели дека повеќе потсетуваат на кучиња отколку на мачки, поради тоа што имаат доста сличен карактер со кучињата. На пример, дали знаевте дека сијамските мачиња се поинтелигентни од останатите мачки, или пак дека се раѓаат сосема бели, а нивното крзно подоцна се обојува, и дека сијамската мачка е првата мачка во светот која била припитомена и чувана дома уште од 13-тиот век па наваму? Во ова видео ќе ви откриеме неколку интересни факти со кои сијамските мачиња се разликуваат од останатите мачки. За почеток, ајде да видиме колку типови на сијамски мачки постојат. Неофицијално во светот постојат девет видови на сијамски мачки, но официјално признати се два: модерната и традиционалната сијамска мачка. Меѓутоа, една од најпрепознатливите поделби е таа според бојата на крзното и тука тие се делат на три врсти. The Cream Point е првата сијамска варијација која беше пренесена од Тајланд во Англија во 1880-тите години. Дотогаш оваа мачка не беше присутна во Европа, а со доаѓањето во Велика Британија таа веднаш стана статусна мачка за богатата класа. 10 години подоцна, нејзината популарност се проширува и во САД, а потоа и глобално. The Blue Point сијамска мачка има многу нежно небесно сино или сребрено крзно, кое со време потемнува исто како кај кремовата сијамска мачка. Носот и шепите им се сиви. Овие мачиња се многу топли, знаат да сакаат и се лојални. Многу обожаваат да се во друштво на своите сопственици. The Chocolate Point Siamese се дел од модерното сијамско семејство и тие најчесто ќе ги препознаете по бојата на крзното, како слонова коска и со доста уникатни сенки на истото по должината на грбот. Овие мачиња се многу ретки и нивната боја останува бледа се додека не наполнат 3 години. Бојата на крзното на лицето, усните, опашката и шепите потсетува на чоколадно млеко, а носот и кожата на шепите им е розова. Сијамските мачки се албино. За оние кои не знаат, а имаат сијамска мачка, немој да се изненадите кога таа ќе ви донесе на свет целосно бели мачиња. Се вели дека за нивната уникатна боја на крзно одговорен е хималајскиот ген кој тие го поседуваат. Овие мачиња се познати по силната врска што ја оформуваат со својот сопственик. Обожаваат да бидат во друштво и ако се оставени сами на долго време секојдневно, може да развијат депресија. Затоа, сакајте ги, грижете се за нив најдобро што умеете, а тие нема да се двоумат да ви возвратат за тоа. Тоа беше сѐ за денеска, се гледаме забрзо. Довидување.